Ај, Како Јован? добре дојде ка Фала Јован. втор гостин на JPX Influencers. Да. Друштво денеска со Меца, кукаме по негов принцип, Меца Менцер метод, Да, така новиот да метод. да се гушнеме методот. повеќе чекай вака. Чек, ама многу сме големи, нема се собериме. Немојме се собериме в кадар. Не збирали, ајде среќа wide angle е вакто. Е, Објективот. Јован, денес ќе вежбаме на мој начин, Да. ќе правиме гради за рамо две вежби и за трицепс две вежби, а најмногу фокус ќе ни е на гради. Ќе правиме high intensity training, HIT, правиме една warm-up серија, колку за да се загрееме, па после имаме на full серија. Една серија само ни треба за секоја вежба по една серија. Една до отказ, значи правиме со до failure и drop set. И drop Значи и drop set до failure дур не ни се повреке, тоа не е фората. Да повратиме пред сите да сме ко луѓе, буквално. И ајде. Тоа Што ќе кажеш? Ништо што дека ми Да, испаднало и треба сусрет. да ми го рейтвиш. Ако не рейтви 10 ќе нема да го најдете веќе. Ќе дадам искрена оценка за тренингот, што и малце е изменет, го адаптира повеќе на мене, пошто имам извежбано некои партии, ти имаше денеска Јас требаше рамо трицепс, Да, ама убациме и гради плюс, а јас после тренингов може да направам уште 2-3 вежби за грб, пошто тоа ми остана нефатено, а инаку раци рамо вчера вежбав. Да, јас денеска грб пак. веќе вежбав. Чек малци, има ли лошо нешто од 3 пати раци рамо да вежбаш на денот, ќе бидат поголеми? Да бе нормално. Ама јас само еднаш Не е да ги нормално. имам. Тука е ненормално. Normal people. Тоа ти е за normal people. За билионер еднаш неделно. За билионер тренингов. Ајде, први се загреваме на incline dumbbell press, да земе некоја она тежина кај што ни е таман за загревање, да не е многу. Мислам дека виси таман ти ја наместив. Ај. Спотер не ти треба тука. Да бе, само да се загрееме. Јас порано вака ги правев. Така? Така. На надвор. Ама сватив за појќе upper chest фокус, лактава навака ги движам. И да се ги заштитиш и плюс и Да, рамењето. рамењава иначе ќе боле ако оиш вака. Порано вака правев, имаш појќе стреч, ама немаш толку Ама ризикуваш за да, повреда. и ризик и плюс немаш толку сила кога ќе даваш вака. Чекај, абе. Дајте му телефон. Дајте телефон за да се сликаме. Кога вежбаш со билионер, Кога вежбаш со билионер. Загревавме на warm-up set, оиме сега на колку што му име макс. Јас 30, Јован по 32-3 колку што рече. ми јасно 30 ќе правам. Мене малце рамото ми е проблематично у последно време, така да 30 Ајде. таман се, ајде. ајде. Ајде уште едно. Давај. Давај. Браво. Толку Tips една and серија. tricks, крај. Тука стегај горе. Вака? Давај, да. Ај, тука. Дај раце. Ојме. Оп. Ајде. Ви. Оп. Окей, браво. Ајде, одма дроп сет. Оп. Сега можеш она, malo се побрзо да ги пукаш. Држи долу. Браво. Браво. Тоа беше добро. Ова е билионер вежба. Знаеш, ова најумава гради од секоја што имам пробано. Ама следно, браво. Следно име на incline Smith press. Имам идеја една. Ќе му дадам на Меца неколку вежби, па он да каже Дали се билионер, normal билионер. people, милионер или Да, ама билионер? може и заедно нешто направиме некој клипче. Да. Да снимиме кај што За на Reels, за на TikTok, Да. нормално. исто мислам. Ова беше билионер вежба, нормално. Па те билионер. Смитот ни е зафанат, додека ни се ослободат ќе правиме пек дек. Објасни ми как да правиме. Види, јас ја правам малце подруго, зашто јас сакам појќе да се навалам надолу, во смисла да одам вака.
долни гради повеќе. со гзов да седнам понапред, за да ме фаќаат вака поиќе градиве напред. Кога се станат горе, не убаво ми идат на рамењава, зашто вака кога ги соберам назад, сакам да сум она, седнат малце понапред. Совет мој да ти дадам за повеќе да те фаќа на долни гради, дигни го седишто најгоре што можеш, за да бидеш шо по тука. Ама Оти шо по ти е доле седишто газ поти паѓа. Ме разбираш? на ова вежба правиме дропсет 1000 пати до не откачиш. Ама правиш повеќе дропсетови, не е? Да, ова на ова ја правам повеќе дропсетови, зашто кога ќе правам на пример на ова на Seated Chest Fly, имам многу повеќе енергија кога ја правам ова вежба. Она повеќе сила имам, за разлика од другиве, многу ја трошам силава, вака на пример ќе се изморам и кога ќе намалам имам уште сила. И само намалвам на пример и цело време намалвам по 40%. Ако правам на пример некоја вежба со 100 кила, дропсет на 60 кила, па дропсет на 40 кила. Multiple дропсет. Да бе поиќе дропсетови за поиќе готово. Една Само да се загревачка изгора. правиш тука? да бе да видам да осетам колку ќе ми е доста и вака се местам напред вака. Тоа е тоа. Уе. Се гледа разликава кога ќе одиш понапред со телово, кој ќе можеш да ги расшириш градите вака. Браво. Никој јас дека имам проблеми со рамењата у последно време, Јас ги осеќам на овие вежби. една го осеќаш рамото? Да. Ама повредено ми е нешто Да, бе, да. последно време. Со 80 кила мислам дека можеш. Да видиме. Ќе пробам еднаш да пробам за да видам колку ми е доста и после ќе продолжиме, че видам. Мој да е поиќе него што треба, че. Ајде. Оди. Не. Бајџи ти? Не. Јас на чест флайс не сум јак. Јас не сум јак на чест флайс. Ај 17. Мојти се думнес да ми е многу мајке пробам. Колку можеш толку? Ајде. Тоа е тоа. Ајде. Десет. 15. Добро, ајде Ајде еднаш. Некогаш на постенава вака се местам. Директно само од лакти, браво. Да. Ко да гушкаш. Вака вежбам за да гушкам. Уле е добро. Дефинитивно со некој ако се гушниш, Ќе убијам. може да убиеш. Сега ќе речев да за тие што не те знаат, не мислам дека има некој што не те знае, буквално дечки, тоа е пример за тоест прв пат го осеќам нештото со човек што снимам да не можеме да снимаме од што луѓе сакаат да се поздрават со него и што сакаат да се сликат. Тоа е факт реално за почит колку си квалитетен. Онака од рандом видео. Тоа е. Се надевам дека ти е многу мило тоа што се дешава. Да бе, нормално. Зашто не? Сега. Освен што сам да ги убијам некојаш. Кога почна уствари и како дојде цела идеја? За видеа, укратки види, јас од порано сам да правам она фитнес видеа и со она да објаснам вежби. Првим правев edits, знаеш ко before and after пред да почнам да вежбам, нешто бев дебел. Буквално бев многу грд и дебел и ништо. И само неш почнав да вежбам. Првите неколку месеци ај вежбав. Раскинав со бивша ми тоаш, почнав вежба. И ослабев едно друго и почнав да правам она едит во теретана, ама тоа не беше тоа. Тие не експлодира и само еден ден еден другар ми рече, ајде зашто направиш вакво видео, ми го праќаат, кај што прават со гласот, оно убрзано, успорено и го направив првото видео POV JSP Buzzed It.
и оттаму тоа експлодира и само цело време Памтиш некои бројки колку стигна првото видео што те експлодира? првото не памтам каква, ама памтам на TikTok во помалку од месец, во 27-8 дена стигнав 10.000 followers. Она многу брзо, многу неочекувано, не знам како. Луѓето само тогаш беше трендот со гласов и јас бев првиот во Македонија што го направи тој тренд и затоа луѓето си вика ова интересно нешто ново во Македонија, во македонскава сцена. И така тоа експлодира, па после различни идеи ми идеа за видеа и онака си оправам од волја. Јако ми е да ги правам. И сега сакам и да правам колабс со тебе или со други луѓе. Бев и на подкаст, за брзо ќе излезе тоа видео. Понатака ќе видиме и со други. Вчера, да, вчера. Видео ќе излезе за не знам некој ден. Има и некои клипчиња ќе имаат, ќе се стават. Интересно беше вчера поиќе подлабоко за општо за живот и за видеава и за музикава, зашто и музичар сум и Тоа ми беше едно од следните прашања кај се гледаш со музиката и со сето во што го правиш, ама говориме понатаму. Подземја умре. Да ти поставам после прашање, ми интересира да прокоментираме, ама тоа малку да го фанеме ритамот на тренингот. Да, нормално, зашто не се најмногу се ревирам кога ќе сум в теретана со слушалки. Ти почна април, мај, така нешто? Јуни кога? 6-7. Не. 1 јуни беше првото видео што ми експлодира. 1 јуни. Значи, Почеток на лето и не. цело лето покрај кеј одам покрај езеро и сите застанвец, никај се ова она. Јас 7 месеци значи работиш, снимаш. Колку пати реков беше? Треба да имаш 6-7 каунтер долу. Колку пати реков беше 6-7? 6-7. Ај. Ај ушено. Осети го, браво. Ај. Сега и 50, па после на 30 и таман сме. А рамото, мислам дека ќе ми се откачи. Многу јам болки у рамото. Се дешава. До толку да тераш, имаме уште еден дропсет, ајде. Ап, пуште. Уште ова, ајде. Истуркај што можеш, исто како го можеш. Ај уште едно. Ај. Браво. Ето е тоа. Браво. Со дропсет, многу поиќе реагираат мускулов, се кинат мускуливе и после кога Дропсет и ја обичам инаку. Правам доста дропсет. Да. Јас знам и доста и суперсет да правам. Суперсет е многу убаво, зависи со луѓе прават бицепс, па трицепс суперсет или грб со ти правиш грби гради. Да, ама не ми е цел тренинг суперсет. Да. И убаво да се клава суперсет. Мене ми е поиќе само дропсет, мејн фокус, кога се вежба, да се изгори мускулов до макс и после да се тера на стена вежба и така кога заврши тренингов да ме боли мускулов една недела. Онака, знаеш. Нозеве, например, 2 недели некојаш ме болат. Зашто? Не, лага, оти нози се носи. Овој ме на Смитот ми се ослободи. Ајде. Овој дркачов уште е на Смит машин, некој не го зеде. Овој седеше пола сат, ама сега ќе правиме dumbbell flies на bench flat. Малце кренато малце, колку за онака. Таман за средни гради. Да. И уште нешто, најдобар pre-workout пред теретана го маваш и баш пред да свршиш одиш во теретана. Semen retention, новата метода, брат. Верби. И амфетамин. Само не правите по многу амфетамин да не ве пукне срце. Да, не прави дистрогирайте, дечки. Disclaimer, ова е за entertainment, за комедија. Ајде. Направиш. Камер прес фактички. Да. Billionaire mentality. Ајде, фрли ги вака и па фани ги. Да. Чекай. Века. Малце. Се вака. Фуф. Сигурно. До макс. Тоа е тоа. Браво. Не знам, може да ти поеќе ќе дадат. Нема да правам загревачка директно со работна чувам, пошто загреан сум. Да. За загреав во ВЦ. Да. Таму дропсет мавнав. Мислам јас нешто ги држам вака, брат, најгоре. Да, тука. Така ги. Поубав грип. Ајде да видиме. No grip in, земи апче, лабо.
Браво. Гледаш што го прави? Не ги стегат тегоите, ги остават само на дланките да му сеи, тоа е многу убаво. Сега со осмици дојме пак до Макс. Браво. Браво. Ова е тренингот што го сакам, види. Стегни. Стегни, браво. Браво. Градава му е како една глава. Браво. Ова ти е интензитет што сакаме. Не ти треба High intensity. Не ти треба 4 серии, брат. Една до крај, до не можеш, брат. Јас веќе ги осеќам градиве ми пукет, брат. Лабаво. И одиш проливте фајче. Од толку што беше јак тренингот. Не, најлошиот дел е кога треба да наместиш бенчот и не знаеш дали во средина. Иначе се ослободи Смитот, ќе му име она. Тестира, малце подесно мислам треба. Најлошото, треба да местиш ова. И ми се свига што знаеш во некои теретани Смитот е малце искривен, знаеш подагол паѓа, ова е прав. Што имам еднаш два пати правено на ваков Смит, кај што е само прав. Иначе е најчесто искривен. Кога ќе правиш на Смит инклайн, на клучна коска ти паѓаат овде вака. Буквално под врат, овде. Баш тука. Таман за макс стреч. Да не те дави нормално ќумниш. Не, и мене ми е убаво да ме дават. Затоа Имене. имено не си позната личност. Колка кула сум за вас. Тоа така. Брат, добра, зошто те задева? Така. Шипката, а? Немој, брат, немој, брат, немој. Да има. Го држи. Значи до макс, ќе име до макс. На Smith Incline правам малце потешко, не правам hypertrophy, правам она 5-6 репс, колку што можам, она 5-6 репс со поќе тежина И после дроп, нормално. Ти ќе си тука за да ги трниш тегоите, кога ќе завршам, први ќе ми помогнеш она кога не можам малце да ми крениш, Така. и после ги тргаш тегоите и продолжувам дур не можам, она дур да ми повратам. уште една? Дадели! Ојде. Ај тргај, фак. Давај. Не можам бе, брат. Трнивше на петка, шо е, зашто е тешко бе, брат. Не ми се полесен е Смитов бе, брат, а не е толку лесен. Ајде, стегни се. Давај, 4, ајде. Леле, ми се откажа. Толку? Ми се откажа скроз. Леле, Си ојме дома. Ај си толку, брат. Инаку за тоа вие вежби се прават на почеток. Еве од Да, од втора срцна гледна треба ти е, точка. ама немавме она. Не беше слободно. Compound movements, како оваа вежба се прават на почеток, поради тоа што ти требаат повеќе мускули, а нас веќе не си изморени од растегање, измориме предно рамо, ги измориме самите гради. Трицепс е изморен плюс. Трицепсот плюс од првата вежба не е изморен и сега веќе ваа вежба не иде како финишер, а треба да биде некоја изолација. Нема Да. гајле, ние сме Не имам уште една јаки вежба. дечки. Можеш? Пушти. Можеш, ајде. Браво! Не уплаши тука, ајде. Ле, браво! Браво! Ова го сагам. Ова ти е она, Макс. Браво, му пукна фацата. Вак се прават гради. Пани го. Ајде. Рад. Уште една јаме. Меца за идучи рад, Ред. рад модел. Дечки, за брзо ќе излеви Ред, новиот фитнес бренд со многу Па, јаки... спортски бренд. Да бе, спортски бренд, нормално. Да. Фитнес исто стран. Мајци веќе излегле за брзо, јаки се, убав квалитет, памучни 100%, ќе се потиш во нив, ама тоа е фората, брат. Имаш едно прашање од публиката сега, кај Меца в кола мора да си... Гола, сега. И попе по полека, Петка, петка. си знаеш. Имам сега едно прашање. Како успеа твојата кола да Да се изгори. запале, да изгоре? Кога беше летото? Да, крај на август. Крај на 29 август. 4 запалени коли кај Зебра Мол. Моите она М и
пишеше, ама брат, ја паркирав, бев сместен во зграда на одма пред кај што експлодира. Јас си ја местам тука, си викам, празно место си ја паркирам и само си седам горе со другариве и само слушам експлозија огромна. Ојме на тераса и ја гледам кола, а некоја се запукна кола. Јас ја гледам и си викам, абе брат, убаво што не е мојата. И ја гледам и си викам, абе паркирав до неа. И толку, и ојде. И Свара ојде. дека и твоите одидат. Да, ама затоа се направи неаката песна. Кај Мецав кола, мора да си гола. Таа ти е и со Дом Плеја, мислам? Да, со Дом Плеја, да. Тој не седи одамна, ко почнавме да правиме музика, тој сам ја не најде и си рече, дечки се јаки, ово она. Другаров си имаше муабет, што прави музика, Grand Wizard, Попе Пополека, тој имаше муабет со него, зашто тој е продуцер, тој е диџеј, тој ги прави песниве, јас само свирам и пеам. Тој беше диџеј на Штип, не само што свиревме ние заедно, туку и тој беше диџеј на Дом Плеја летото во Штип. Така си направивме муабет, дали сажа си на песнава и дојде, си пушти неколку барз, бабара, и ја направивме кај Мецав кола. Оригинално беше зашто имавме на в кола со мене и викав, ако не, што ми правиш муабет, не си гола, би мафти се. Тоа беше прво. Ама, неш, не беше толку мањачки, јас зелов со бокс. Дали е ова е некаката вежба за странично рамо, side delt. Нормално lateral raise сите ја знаеме вежбава, само што ова ја правиме со 16, па со 10 кила, па со 6 кила. Дур не можам и после Јован ќе ме фати за рацеве и јас ќе пробам да се борам за да одам нагоре уште. Значи до макс. Ајде. Ојме уште. 1, 2, 3. Одличен. Взимај шестки. Ајде. 1. Ајде. Здрави. Ајде. Ова ми се јако. 16, знаеш дека никаш не ја правам со 16 ва вежба? Јас со потешко правам, луѓе се пички, брат. О, ти фокусирам на Да, на поправо да ти е. Да. Јас правам... Ама ти така ги правиш. Океј. Браво. Не можам веќе, рамото ми е сјебано. Ќе ми пукнат мускуливе, ајде, браво. Заборавам. Ајде. Со 6 киве задржи ги. Полека пуште ги. Оди. Ајде. Оди. Оди. Туркај. Браво. И вака некој. Вака прави. Запој ќе да ти се она. Ова ми е најака вежба. Правиме 2 вежби за трицепс, зашто толку е времето. Try се push down, со мало искривена шипка. Не правите со јаже, не е битно, јаже е малце глупо. Дојме full stack. Ајде. Ујди. Еби ga на 50 пилиме. Ајде. Чекај. Не ми го месни шубок, е збеснам. Браво. Уеј. Браво. Убав форма, многу добра форма, убав. Трицепсов му пукат, бе, брат. Ајде, без проблем. Добро. Ова ми се свига. И уште една за крај. Че и влезаме. Брат. Со боксови ќе ја земам, човек. Ќе fucking убијам на Джими се. Ајде, лабаво, да ти пукни брат трицепсот, да ти излезе од мајцата. Браво. Уште една. Трицепсот може да испадне од мајците, ама мајците кога ќе испаднат у продажба. Да.
Ред, си знаеш. Едва чекам да добијам бесплатна облека. Браво, браво. Трицепс пукат, трицепс пукат. Стегни трицепс. Добри сме. Се трудиме. Тука сме, живе. Френч прес, стендинг френч прес ова. Ајде. Супер. То. Ова беше добро. Ајде, полека. Да не... Браво! Браво! Пумпат, трицепсот пукат. Браво! Убав тренинг имавме. Како го рейтвиш? Ајде да ги собереме импресиите. А? Дојме уште позинг да направиме. Ајде. И Ти кажи ми, ајде. Еден позинг. кратко ревју за цел тренинг од минутка 2 че имате на крај. Остани у видеото, а до тогаш лайк, шер, сабскрайб. Кај избега Меца, бе? Еј. Меца. Кај си, брат? Не, бе. Озбил? Господине Меца, Да. служувате Рубикова коцка или јадете Рубикова коцка? Не, најчесто си го штипам вака, куров меѓу овие две вака. Сигурно е добро. Мојчесто е. Имаме уште неколку прашања за вас Ајде. пред да го завршиме ова видео. Ајде. Дали пиете чоколадно млеко или само млекото од лувер? Види, млекото од лувер имат повеќе протеин, нормално полнете со тестостерон, од питбул идат. Кучена моја беше питбул. Ама сепак и емоција има. Да, има емоција, нормално. Го осеќам во душа кога ќе пијам. Тоа е тоа, лувер. Може и мене да ми дадеш малку. Жена ми со то. Со то? А децата дали ќе бидат од лувер или твој? Лувер, моите деца ќе се пореметени. Да. Која ти е омилена песна од вашите? Попе полека нормално. Зашо е Побе по полека, петка. Да, зашо е онака, не знам, која свидевме лайв, се стресе целата сцена, луѓето забегваа. И општо е јака песна, зашо е кечи. Имат 8 збора целата песна. И тоа успеа. Видивме како вежбаш. Мгм. Сега еден мој искрен ревју, ако треба да го оценувам конкретно твојот интензитет што го даваш, 10 од 10. Тоа е тоа што треба да се даде за до фейлер. Дури на моменти се гасиш, што може дури да дојде и до повреда, ама се надевам дека ќе поштеде Господ од таа работа. Како е концепиран цел тренинг и како е распоредот на вежбите и сите тие работи, тука би дадел мала корекција, каде што не би одел со incline dumbbell прес, па incline smith прес, туку би ставил, пошто и двете вежби се за горни гради, Да. би ставил нешто да биде за средни или за долни, ама да биде прес, да не бидат и двете incline. Сепак ти е супер, 5 вежби, сосем доволен, тоа ти е многу добро што ги делиш extension, изолација вежбите за гради на долни, средни и горни. Тоа исто со клупата многу ми се свиѓаше што местиш малце погоре ради арчот за да фане средни гради добро. Да. Тоа исто ми се свиѓаше. Трицепс добар концепт е, може да речам нели. Латерална со Не беше она баш shoulder или triceps, да онака беше комбинација. Па да, Јас си вежбам она. како Гради upper со body без грб и без бицепс, јас би рекол. Ми се свиѓа енергијата што ја даваш у тренингот и се гледа дека баш гиниш у тренингот. Така треба. Тоа се некои минимални мои забелешки од попрофесионална гледна точка, ама сепак не си ниту некој што се баве со нешто професионално, си го правиш од рекреација, од
Како беше Ноа? Го зедов на дедо ми погрешка апчето и ги ебев демоните. Епа со воа ги тепаш демоните. Фала ти што беше гостин, втор гостин у JPX Influencers. Феноменално видео, многу добра енергија, поразлична, реално ми се свиѓа. Се знаеме 2 години, инаку, со него. Се запознавме у студентски дом Пелагонија. Да ги поздравиме цела екипа од таа соба што беа тогаш, знаат кои беа. Да поздравиме Иван, ради него се запознаме. Да. И тоа е тоа, ние одиме Иван, буквално Иван само ми вика ти имам еден цело време ми вика ти имам еден во студентски што вежба теретана ко тебе, ова она, сега се запознаеш и така се запознавме. Да, буквално прв така муавет беше со за вежбање едно друго и така се зближивме и тој почна со контент, па покасно и јас почнав со контент и дури од летово се договаравме демек да правиме видео. буквално И- од август. Да, од август негде. Септември, август, тука негде. Јас му пишав или ти мене да направиме видео и само немавме време, ама сега се погоди викендов да сме тука во Скопје. Требаше да пред нова извежбавме. година, Да. ама нешто мене ми се случи тогаш, Да. морав да ти откажам. Да, битно, знаеш како, кога сакаш со некој да снимиш, да завршиш да работа, нели, да се видите сепак, ќе го спастриш тоа дали е сега, дали е покасно, не битно, битно вие го гледате најдоброто видео до сега на JPX Influencers, може да речам најенергичното видео кај ме на канал. И тоа е тоа. Сигурно ќе има уште видеа со него и договараме некои следни колаборации. Да. Фала ти уште еднаш. Шо Што треба да направат сега у коментар, у лајкни, шер, копи линк, прати го на мајка ти, татко ти, баба ти ако е жива и спремајте се за новите мајци што ќе излеgne новиот бренд Red. Ако си Jim Red, мора да имаш таква мајца, иначе не те бива, брат. Јеби го. Фала ви многу. точно. Ако си спортист, джимрат или било како, за брзо испаѓат мајците, еве ги мајчките, ќе си купиш, ќе ги има у 3 бои, 5 величини, 6 дизајни, бре. Одиме, дечки, тоа е тоа. Чао, чао. Ајде, ние одиме, попе полека, Поздрав. петка.